Dobar den, počitovani gledači. Deneska je 26. oktobar 2019. godina i ova je 419. emisija na makedonsko izdanje koja ve informira za najvažnite nastani vo Toronto i okolinata i koja ve zabavuva so makedonska muzika. Makedonsko izdanje prodolžuva da predstavlja makedonskata komuna od Toronto na našiot website so profesionalno obraboteni sodržini i prilozi koji, kako što ni velite vije, sekogaž go zadržuvat vaše to vnimanje. Ja sum Pobeda Piskačeva, producentot i voditelot nova vaša programa i deneska povtorno sakam da vi se zablagodaram što odlučivte vo narednite minuti da bidete zajedno so nas. Makedonsko izdanje, kako što veke znajete, se emituva na našiot sajt www.macedonianedition.tv, kada što možete emisijata da ja pogledate vo vašeto slobodno vreme. Emisijata Makedonsko izdanje od svojeto prvo emituvanje na 4. oktobar 1998. godina imaše i se ušte ima za cel da gi pokriva nastanite vo našata komuna v Ontario, koji ja promovirat makedonskata kultura i tradicija. Isto tako, vo emisijava emituvame intervjua so interesni ličnosti od našata komuna vo Kanada, kako i od našata zemlja. Vo ova emisija, da go prosedime intervjuto, so ministerot za diaspora Edmond Ademi, koje go snimivme pri našata neodavnešna poseta na Makedonija. Канадското македонско место во Торонто на своите станари им нуди угодно живеалиште, хармоничен живот и одлична услуга. Побарете ги на 416-755-9231. Почитувани гледачи, се наоѓаме во владата на нашата земја и разговараме со министерот за диаспора, министер без портфолио, господинот Едмонд Ademi. Господине Ademi, вие сте веќе на чело на овој ресор повеќе од две години. Што до сега е направено во однос на диаспората? Најнапред, благодарно за разговорот и за можноста да дискутираме за прашање од важноста за диаспората. Како што рековте, на оваа позиција сум нешто малку повеќе од две години и за овие две години морам да кажам дека за прв пат ние како држава и како влада практично направивме доста во правец на институционализација на односите помеѓу државата и диаспората. Да споменам неколку делот работите, а тоа е клучниот документ. Е стратегијата за соработка, националната стратегија за соработка со диаспората, што е еден прв таков документ донесен од една влада од независноста па до ден денеска. Тоа е стратешки документ на државата, се со цел за создавање на институционална врска помеѓу институциите на државата и диаспората. Тука се четирите клучни столба: политичко, административно и дипломатско конзуларниот дел, економскиот дел околу инвестициите од диаспората и економската соработка со диаспората, третиот столб се однесува на образованието, младите и науката, и четвртиот околу културата, културниот идентитет и се она што значи промоција на културните вредности на нашите содржавјани кои живеат надвор од границите на Република Северна Македонија. Она што меѓу другото исто така е важно, а тоа е дека сме потпишале меморандум за соработка со меѓународната организација за миграции, што е институција на Обединетите нации, што е прв таков еден меморандум во делот на диаспората, подпишан за тоа што ти има доста искуство и во соработка со нив во периодот што следи планираме доста активности во делот на отварање на канцеларии дополнителни низ градовите на државата, канцеларии за соработка со диаспората, што значи тие ќе бидат во служба на нашите граѓани, државјани кои во текот на летото или било кој временски период кога ќе доаѓаат во своите родни места да имаат место каде што ќе може да се информираат за сите нивни потреби, било за административно правни прашања, документации и така натаму. После тоа подпишавме договор со Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Заедно со нив отвараме во рамките на универзитетот центар за
centar za, istraživački centar je praktično za migraciju i dijaspora. Što znači, preko toj centar se obideme da создадеме една платформа на научната дијаспора, што значи сите наши содржавјани, инженери, лекари, научници, професори, кои работат надвор во различни институции, да можеме да ги имаме во една платформа и ќе можат и тие ќе бидат секогаш која државата или општеството или универзитетот или било која друга институција кај нас, ќе има потреба од таква помош, од таква поддршка експертска, ќе можеме да искористиме капацитетите на нашите луѓе кои што живеат и работат надвор. Така да се разбира, на секојдневна основа има уште доста други работи кои се случуваат, меѓутоа сакав да ги споменам дел од овие клучните, да речеме, прашања за овие две години што беа направени. Најважни секако, меѓутоа едно од побитните прашања е да се дознае конечно колкав е бројот на нашите луѓе македонци што живеат во дијаспората во изминатите 30-тина години. Многу, значи, се правеше напори од страна на нашата влада, без разлика која политичка партија беше на власт. Докаде е тоа прашање? Кога конечно ќе знаеме колку имаме вкупно иселеници што живеат тамо? Колку од нив се повремено само тамо? И матичното престојувалиште име во нашата земја и дали знаеме каде, на каков начин можеме да ги осознаеме тие броеви и колку се излегуваат годишно, затоа што е масовно излегувањето на особено млади кадри надвор од земјата. Значи, владата спреми закон и кој закон помине на владата и сега е во собрание, а тоа е законот за попис на населението. За прв пат со тој закон е предвидено да се попишуваат и нашите содржавјани, било да се настална или привремена работа надвор во дијаспората. За жал, ВМРО-ДПМН е против тој закон, ВМРО-ДПМН е против попишувањето на дијаспората и го блокира процесот во собранието и тоа беше дел од процесот кој што требаше нели во тој политички диалог меѓу власта и опозицијата да се најде решение. ВМРО-ДПМН бара да се попишуваат само оние што живеат и тука во територијата на Република Северна Македонија, додека за сите други надвор тоа да не се случи. А законот што го спремавме и што е помина во влада предвидува попишување и на дијаспората и тоа во три варианти. Три методи, методолошки, согласно Евростат. Првата е на 15 дена пред почеток официјален на пописот, ќе постои специјална апликација за нашите луѓе кои што живеат надвор, каде што ќе можат да се регистрираат сами со сите елементи, име, презиме, адреса, држава кај што живее и дали е тамо настално или е привремено категоризаре. Вториот е кога попишувачите ќе одат во домовите низ државата. Доколку вие имате член на семејството кој е надвор моментално, со давањето само на матичниот број. Попишувачот ќе го регистрира и од базата на податоците ќе ги извади сите информации врзано со него и ќе знаеме точно дека личноста таа и таа привремено е таму и таму. И третата варијанта е, односно третиот метод, комбиниран, значи ова е комбиниран метод, од 11 или 12 институции низ државата, од типот на фонд за здравство, пензиско и сите други кои имаат податоци на МВР и така натаму, кои имаат податоци за нашите граѓани кои што се надвор, за да можат да се компарираат со податоците што се преземени и од апликацијата и од дадени од членови на семејството, за да добиеме јасна слика колку нашите сограѓани и содржавјани се надвор. Се разбира, ја да, не верувам дека тоа ќе биде 100%, да речеме. Меѓутоа, верувам дека 90% ќе имаме точна бројка и ќе знаеме точно колку наши државјани се надвор, каде се, дали се привремено, дали се стално, во кој... Така да, меѓутоа, за жал, опозицијата во овој случај е против овој закон и сега се разбира, низ политички диалог ќе мораме да ги надминеме тие разлики. Да се надеваме дека што поскоро тоа ќе се надмине и секако едно од поважните прашања информирањето на дијаспората.
Vistinsko to pravilno informiranje od izvori koji što se ovdje ka legitimni, da kažem je porano koga imavme samo jedna televizija, makedonska televizija, ta beše nacionalna televizija na državata, imavme i dopisništva vo razni drugi gradovi okolo svetot. Na kakav način ponatamo razmisluvate se to ova da se razvije s ogled deka za vremena minateta vlada se to stagniraše i jedinstveno bea smetani kako sredstva na informiranje, informativni sredstva koji što se deklarira javno deka se za VMRO DPMN. Znači, koji je način od našete dijaspora da bude pravilno informirana na vremeno, bez ogled na to što ima svekakvi neli sega internet stranici i informacije koji što se dostupni vednaš, međutim najvažno je vistinsko to informiranje. За жал, како што овде во Македонија тоа го има, ама уште поизразено е во диаспората лажните вести и оние фейк њуз, како ги нарекуваат, кои создаваат комплетно лажна и погрешна слика за она што се случува во државата. Имаше една прилика дознав дека некој кажал дека како македонец во Македонија дојдете тука и во Скопје кажете дека сте македонец, ќе бидете уапсини, што е нонсенс и будалаштина од најголеми размери. Така да, апсолутно, владата е посветена во тој дел да се бори максимално со лажните информации, овие фейк њуз, меѓутоа денеска е свет на, знаете, една партија може да отвори 10 портали без проблем и да шири лажни вести. Законската регулатива сега се спрема во тој дел околу јасна определба во делот како да ги заштитиме граѓаните пред се од лажните вести, затоа што не е работата за лажна вест само да кажете дека за оној министер, за овој министер или за владата. Низ медиумите има толку лажни вести за кои, за жал, и лични судбини на луѓето ги стават на коцка, колку само за да кликаат. Така да ние ќе се обидеме законски тоа да го ставиме во рамки, да има онака како што треба информацијата да биде реална, да биде навремена и да биде фактичка, а не ваква каква што е. И се надевам дека во еден дел се разбира и во диаспората, бидејќи денеска нели свет на комуникација, интернет, ќе можат и тие конечно да почнат да веруваат во најголем дел на медиуми и па и портали нека се, меѓутоа кои навистина пренесуваат вистинска вест. Сека се разбира, во Македонија имате и такви портали кои навистина се професионални, кои го пренесуваат веста онака како што е, меѓутоа за жал бројот на оние кои шират лажни вести е поголем од оние кои што шират вистински вести. И на крај секако лице в лице, средба, значи директно со иселениците, би било најсоодветно во овој момент да се прикаже вистинската ситуација во нашата земја. Кога нашиот министер Адеми ќе има можност да дојде, ете, да посети некои делови од диаспората и ете во Торонто, да кажеме. Така, па ја во изминативе две години патував често и доста, пред се во Европа и САД. И верувам дека многу скоро ќе имам прилика да бидам и во Канада, односно во Торонто, каде што е македонската заедница концентрирана и најголема тука, и дека тоа ќе се случи многу брзо, согласно некоите агенди кои ги планираме во кабинетот. Меѓутоа, во секој случај, Торонто е неодменлив дел од посетите, сепак голема македонска заедница живее тамо и јас како министер за диаспора планирам да ја посетам. Министре, ви благодарам многу за ова кратко интервју и ви пожелувам голем успех и понатаму во вашата работа. Благодарам и на вас за можноста да поразговараме за овие прашања. Канадското македонско место во Торонто на своите станари им нуди угодно живеалиште, хармоничен живот и одлична услуга. Побарете ги на 416-755-9231. А сега да проследиме една музичка номера. Party, yeah.
канадското македонско место во Торонто на своите станари им нуди угодно живеалиште, хармоничен живот и одлична услуга. Побарете ги на 416-755-9231. И во денешнова емисија имаме неколку информации. За професионално и поволно дизајнирање на веб-сајтови, побарајте ги TJ Hosting на 647-547-3061. Читете македонски вести со детални информации и важни надписи за македонската комуна во Торонто. За сите врсти на животно осигурување, осигурување за критични болести, осигурување на вашиот кредит за куќа, инвалидско и здравствено осигурување и осигурување кога патувате, јавете се на 647-977-0233. Јас ќе ви помогнам да го одберете најдоброто и најповолното осигурување за вас. Загрижлива нега на вашата коса и нејзино професионално стилирање, побарите Елизабета на 647-281-5501. Ете, почитувани гледачи, тоа е се што подготвивме во ова емисија на македонско издание. До нашето следно видување, ви благодарам за вашето ценито внимание, пријатно и до видување. Da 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 Da